Ovite spisok od tamo na donatori na ADI, ova što je nevladna organizacija, to tamo nema koji ne. Da. Soros, NDI, jedna ambasada. Ima tamo, koliko vidite donatori. Može biti partnerski, da. Koliko kliknete da. Donatori, pa imate ovo USAID, pa imate, ne znam, vakva ambasada, onakva ambasada, pa i švajcarska ambasada. A site se ti ozbiljne institucije, Vasko. A da seriozan sistem ste vi. Imame seriozan sistem, imame transparentan sistem, za razlika, na primjer, od budžeta od nadržava, to što ja i ti go polnime, on nije toliko transparentan. To ne je čador, to je suncobran, koje tendite, skopska pivara i priljepska pivara što ih stava do kafanive. E se, čadori, da ti kažem da li nozi me, ne znam. No, u svakoj slučaj, svi te raboti tamo što se navedeni, se vistinski, se su seriozni instituciji i se transparentno sraboteni. Znači, tuka nema nikakva dilema. Slušnost nevladenta organizacija na gospodinu Talbert Musliju, to je nevladenjata organizacija ADI, zajedno so Metamorfozis, zajedno so Otvoreno opštevstvo Soros, so mladinski od nevladin sektor, koji go predstava gospodina Ivona Krstarska, се клучни четири партнери во формирање на извест менеджмент институтот преку кој треба да биде реализирана ова програма или овие проектации во рамки на Република Македонија. Меѓутоа, кога ќе погледнете структурата на извест менеджмент институтот со седиште во Њујорк, кога ќе видите кои им се нивните деловни партнери или партнерите со кои тие соработуваат, тогаш ќе ве заболи глава. Бидејќи на тој список се наоѓаат импозантни имиња. Јас ќе прочитам само некои од нив. Компанија Ди Сан Паоло, Европска комисија, Фондационе банка де Монте де Болонија, Фондационе банка де Монте де Луца, Фондационе Карлипо, Фондационе каза де Размио де Болонезо и така натаму и така натаму. Гледате дека тука во најголем дел станува збор за мокни финансиски институции со потекло од Италија. И ако имаме предвид дека Италија беше посочувана како една од двете држави, кај што потекнува чадорот, кој беше на некој начин генератор и ја покриваше целата политичка криза во рамки на Република Македонија, тогаш може би не треба воопшто да не изненади почетени гледачи дека толку мокни финансиски институции со потекло од Италија биле вклучени во рамки на формирањето на овој СВС менеджмент институт со седиште во Њујорк. Од друга страна, тука на списокот на донатори и партнери на таа институција можеме да ги најдеме неизбежните Роквелер и неизбежниот Сорос.